Ова е кумкват, екзотично овошје кое го има само на Крф, Сицилија, Шпанија и во Штип. Единствениот примерок во Источна Македонија расте во дворот на Штипјанката Ратка Николова. Пред 4 години го добила како подарок од нејзиниот син кој повеќе од 3 децении живее и работи во Шпанија. За шпанците кумкват е обична џуџеста мандарина. Солзите на Крф и на Сицилија, вака ја знаат тамошните островјани. Од неа прават мармалад и слатко. Додека за Крф, тоа е главната состојка која што го дава специфичниот вкус и мирис на тамошното узо. Не е лесно да се одгледува, признава 65-годишната Штипјанка. Откако ќе се засади, дури по една година ги дава правите плодови. Тешко се одгледува, сега до есента, некаде до октомври, стоја надвор. После го качам горе на джамо, откај сонцето дека има, и таму се стоја, помалку почна да жатеат лисијата. Ама оноа време пролетта па се управе, па се развие, па почне да цвета. Минијатурната наранџа два пати годишно дава плод. Кон крајот на летот и средината на пролетта токму во ова време. Дрвцето со малите темножолти плодови се магнет за Штипјани. Досега неуспешни биле обидите за негово преседување или калемење. Кршам четелчиња дава ми у пропасти го да ти кажам. Беше волку разгрането. Ја на секого да му дадам, божем, да зафане, ама не се фаќа. Високиот процент на витамин С е причината зошто медитеранците кумкват, освен како овошје, го сметаат и за добар лек во одбрана на настинки, а жителите од американскиот град Данди од Флорида секоја година токму во ова време одржуваат фестивал во чест на ова екзотично овошје.